А два пъти звониш, а? Поштаро звони секогаш два пъти. Да, къде видам? Да, що е? Александър? Да, си Александър. Я ме написам от господин Венко Антоновски за вас. Благодарам. Може един подпис? Да. Ова е аутограм или подпис? Па подпис би трябвало. Павели. Благодарам. Ти благодарам. Хвала лепо. Томче Марадона, најдобриот поштар во светот, ни донесе писмо од Венко Андоновски. Ти благодарам, Томче. Се најво. Ајде да видиме што ни пишал Венко. Ја, демек, не знам. Еј! Еј, види! 8 март 2023 година. Сабајлево станав нерасположен. Жена ми замина на работа, најави седенка со другарките до полноќ. А јас останав сам и без да имам купено подарок за неа. Пред некој ден ја загубив банковната картичка, а таман на неа легна еден добар хонорар. И така безутешен фатив да варам кафе. Лекарите велат дека кафето расположува. И вистина ме расположи. Прво, за мажот и не е толку лошо да ја загуби кредитната картичка пред 8 март, а да ја најде околу 10. Второ, јас сум човек од зборови. А има ли поубав подарок од убави зборови? Ке седнам и на мојата љубена жена ке го напишам најубавото лепословие. Зборовите немаат цена. Вредат повеќе од дијаманти. Секој може да подигне кредит и да ја купи на жена си дијаманти, ама никој не може да подигне кредит и да стане сјаен лепословец. Го зедов телефонот, притиснав на Вибер, да не плаќам СМС, и напишав понесен од дива инспирација. Најмила моја господарке на мојата душа и срце. Кога излезе утрово сватив, ми се јавуваш од никаде, ама како од некаде да ми се јавуваш. Од земјотресот што го прават крилјата на пеперутките, од последното најсладко зрно валандовска калинг, од мирисот на дуњите наредени на креденецот на мама, од последното резне лубеница во доце на август, од кокичињата што со цветчињата звонат како црковни камбани, и мирисот им станува музика, неземна и неовдешна. Од кикотот на девојките што безобразно ме напаѓаат по белосветските сокаци на моите светски патувања, од партиските сообщенија за осуда на аполитичните љубовници, од лепливите прсти што го набрале кош од грозје во доцен септември, а од кој се цеди осмомартовското вино за љубовници и без вино опијанети. И прости, прости што вака ти го честитам празникот со зборови, зашто и самата знаеш, картичката ја загубив. Тука сопрев и притиснав send. И како најголем никаквец, што без денар собрал љубовен нектар и поени чекав. Одговорот пристигна доста брзо. Прекрасно, преубаво, најмил мој. Додека возев кон ресторанот кај што ме чекаат девојките, се шминкав на црвено кај судска палата. Таму е најдолго црвеното. Ама почнаа некои кретени да ми свират, се запалило зеленото и ми падна карминот. На следниот семафор пружи фрака меѓу менувачот и седиштето и замисли, ја најдов твојата картичка. А, видов дека и песна си ми напишал. Ама нешто во проза, ќе го прочитам кога ќе стигнам таму. Ама прво ќе застанам во Сити Мол.
ти онака не знаеш да ми го погодиш вкусот. Па ќе си купам нешто скромничко. Ако? Не се лутиш, нели? Па ти сами отвелиш дека да имаш пари и дијаманти ми купил. Епа, сега, седам дома, имам апликација од банката и будно ги регистрирам сите промени на салдото, како сеизмограф, од минута во минута. До сега за еден саат имаше три покрупни потреси. Додуша се смалуваат, ама... Се разбира, ова е само шега. Нека ви е среќен 8. март Божици, без кои немаше да постојат породи и народи. И ако е шега, да си знаете, во секоја шега има макар и малку шега. Венко Андоновски. Се слушнавме и му реков, напиши нешто како што ти само знаеш. Го напиши ово и ми го прати. И ми рече, поздрави ги сите дамите посебно и кажи им дека е излезена мојата нова книга «Папокот на светлината».